Не за математика пораќаа денеска делчевските гимназијалци. Со транспаренти во рацете, стотина средношколци точно наплане ја прекинаа наставата и протестот од гимназијскиот двор го продолжија по центарот на Делчево. Свесни сме дека многумина од нас, од учениците, средношколците, не се пронаоѓаат во математиката и никој не може да ни наметне на нас ни што треба да полагаме. Тоа е наш став, наше право, наша еднина. Ние ќе одлучуваме што сакаме да полагаме. Математика не сакаме, бидејќи сите ученици не можат да ја положат математиката. Таа не е потребна за сите факултети. Што кажа моите ученици, некои не може да положат математика, некои можат и за сите факултети не треба математика. Во Делчевската гимназија од 106 матуранти, само две паралелки или 30 ученици учат математичка насока, додека другите 5 паралелки се текстилци, прехранбени техничари или учат гимназиска обществено-хуманистичка насока. А еден мирен протест од страна на нашите ученици, си ги бараат своите права, го кажуваат своето мислење и понатаму процесот нека си тече онака како што треба. Може би тоа е очекувано по столку време. Тоа треба да се направат некакви нови реформи, а какви ќе бидат? Мислам дека преговорите треба да покажат. За делот на бјудувачите на протестот, средношколците се во право, но има и такви кои не се согласуваат со нив. Треба децата да знаат, треба да учат. А што се оптеретени, што се менуваат програмите, секој три години или секоја година, тоа е неправилно. Секој не може да биде математичар и да е наклонен на математика. Сега да за матура, ама да си одбере. Ете пет предмети, па по своја волја да си одбере. Јас по моје мислење мислам дека треба да полагаат и математика и македонски. Математика е најглавен предмет. И математика треба да се полага, по моје мислење. Инаку во општините на крајниот исток, средношколците и од Берово и од Македонска Каменица, а денеска и од Делчево, кажаа не за математиката како задолжителен предмет на матурата.